Иако започна раниот или предвремен откуп на тутунот, тактизираат и тутунарите и откупувачите. Ниту првите предаваат тутун, ниту пак вторите ги отвораат пунктовите. Од 305 ваги во Македонија денеска работат само 19, на два откупувачи од вкупно 10, но и тие ваги стојат празни. Тутун се предавало во мали количини денеска само во Источна Македонија, оценет во прва класа по цена од 375 денари за килограм. Од Сојузот на тутунски здруженија бараат годинава просечната цена да не биде пониска од 420 денари за килограм. Со откупувачите имаме преговарано поединечно скоро со сите и од стартот му најавивме да не размислува за пониска цена од ланската, значи да оди исклучиво повисока цена. Ние одиме да 420 денари да биде просечна цена, од која мислиме дека тутунопроизводителите ќе бидат колку-толку задоволни за да ги покријат трошоците. Повисока цена, нормално, тоа секој очекува од производителите, значи да биде повисока цена. Се надеваме дека ќе биде нешто подобро за сите. Мора да дојдеме до една вистинска цена за тутунопроизводството, за да опстане оваа култура. Нормално, ако планираат тутунопроизводители да соработуваат подобро и така. Тутунарите годинава исто како и лани се надеваат дека и државата ќе ги зголеми субвенциите. Субвенциите во државата се 60, 70 и 80 денари, со тоа ланската година што беа 100 денари, тоа беше интервентно ради тоа што беа намалени количините на производство на тутун. Она, а година од побарувачка. Да, и годинава сме во преговори со Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство и се надеваме дека ќе имаме зголемување на субвенцијата. Иако од Тутунскиот комбинат Прилеп пред неколку денови најавија дека се подготвени за старт на откупот, досега ниту оствариле контакт со Сојузот на тутунски здруженија, ниту пак имаат најавено кога ќе започнат со откупување. Според законскиот рок, со откуп сите откупувачи треба да започнат до 15 декември.